Благодарам, председателе. Имено, еве за да се дообјасниме, за нештата да станат појасни, јас би сакал да кажам неколку работи. Имено, сметам дека самата суштина на амандманот е многу квалитетна и дека треба да биде изгласан и треба овие средства да бидат издвоени заради неколку работи. Прво, за да има покредибилитет ова што го кажувам, ќе се повикам на една доста сериозна меѓународна институција, Виенскиот институт, кој што пред неколку дена излезе со извештај каде што укажа дека мерките кои што владата ги нуди кон стопанството и кон граѓаните не се добро концепирани, заради тоа во првиот квартал од економските движења имаме негативна тенденција наместо позитивна. Имено би сакал тука да потсетам дека инфлацијата галопирачки расте, струјата за овие објекти ќе биде поскапена заради тоа што не го прифативте амандманот намалувањето на ДДВ да биде и за индустријата и за компаниите. Но еве да не испадне дека разговарам и дека зборувам паушално. Видов еден амандман кој што е предложен од мнозинството и кој што нормално дека ќе биде прифатен, а тоа е 18 милиони денари за ваучери за туризам. И немам ништо против тоа и тоа е добро, но сепак треба да знаеме и она кое што ви го говориме цело време назад, дека сите овие мерки кои што идат кон стопанството треба да бидат поинаку таргетирани, за да може да бидат искористени 100%, некако сега 72, 79, 87 и така натака, во време кога Меѓународниот монетарен фонд ни вели дека од тие 1,3 милијарди евра кои што не ги вадите условно кажано од уста дека сте помогнале кон граѓаните, само 350 милиони се ефектуирани. Таа мерка, претходниот пат кога беше имплементирана, беше искористена само 50%. Можевме да видиме дека тие ваучери се продаваа на интернет за да можат оние кои што ги добиле, а кои што немале средства и покрај тие ваучери да отидат на еден одмор, ги продаваа на слободниот пазар. Па затоа се земав за слобода, како што кажавте вие, дека доколку го прифатите овој амандман, ќе треба буџетот кој и така е во дефицит, да го прошириме уште, дека ќе треба да се задолжиме уште повеќе и дека тоа било спротивно на оно кое што сме го говореле, но не сте во право, затоа се вика и ребаланс на буџет. Еве јас како што кажав, си земав слобода да ви прочитам од кои ставки можеме слободно да земеме средства, за да можеме оваа мерка да ја ефектуираме, да им помогне на стопанството и на граѓаните. Како што кажуваме неколку пати назад, за плати и надоместоци ќе се потрошат со овој ребаланс на буџет 155 милиони денари повеќе, за набавка на мебел 144 милиони денари повеќе и за набавка на возила 17 милиони денари повеќе. Сметам дека овие трошоци не се неопходни, туку е неопходно да им помогнеме на оние кои што најмногу им треба. Заради тоа што прашавте од која ставка, еве дозволете ми да ви кажам, можеме да пример од ставката 486 на председателот Стево Пендаровски, наместо да му дадеме 600 денари плюс за уште едно возило, можеме овие средства да ги искористиме за оваа мерка. Понатаму, владата на Република Македонија, ставка 401, покачување на ставката за основни плати од 11% или 18 милиони денари. Јас на вистина не гледам зашто ние дополнително да се задолжуваме. Еве ја ставката, ајде од оваа ставка да земеме, да префрлиме на другава ставка што ја предлага колешката Панова и да ги ефектураме овие 15 милиони денари да завршат таму каде што треба да завршат. Еве ставката на 424 од Министерството 401, покачување на ставката за основни плати од 11% или 18 милиони денари. Јас на вистина не гледам зашто ние дополнително да се задолжуваме. Еве ја ставката, ајде од оваа ставка да земеме, да префрлиме на другава ставка што ја предлага колешката Панова и да ги ефектураме овие 15 милиони денари да завршат таму каде што треба да завршат.